Јас гледам позитивна работа заради тоа сите треба да разбереме дека стручното образование не застанува на патот на продолжување на високото образование. Тој што ќе го продолжи стручното образование може да го продолжи исто така и високото образование за тоа што е запишан во стручното образование. Ние треба да го гледаме како можност и за учење, но исто така и за добивање на професија која како конкретно во оваа компанија сите тие што ќе завршат ќе имаат простори да се вработат. Тоа е агендата и стратегијата на компанијата. Освен што се вработат, ги имаат простори да унапредуват во кариера во конкретната компанија. Но ова треба да се зема како пример во сите други компанији. Ова иницијатива се однесува на основање и функционализирање на тренинг центар кој ќе има возможи на младите од Полошкиот регион, не би рекол само за Тетово, од Полошкиот регион да се имат можност да се квалификуваат, да се добиват од тоа што го учат во пракса. А знаеме дека до сега во образовниот систем кај нас не се третирало како што треба овој аспект.